има работи што треба да се направат, треба генерално, значи, да се реши проблем со паркирањето во општина центар, и Скопје мора да ја презнат веќе политиката, како и сите главни градови во другите држави, да има посебен режим за паркирањето во општина центар. Ние сме општина каде што доаѓаат сите граѓани, голем број на граѓани од Скопје и од другите градови, мито потоа си одат и останува сето тоа кај нас да го решаваме, таа гужва, граѓаните сакат, нели, да се паркираат нормално дома и да можат да комуницираат, така што тука ќе треба многу повеќе се направи. Не мислам дека сме исполнили се, но кога ќе го видиме, тоа ќе го комуницираме, се разбира, во текот на изборите. Отчето служи за граѓаните да дадат оценка што тоа што ветила одредена опција или одреден кандидат е исполнето. Нема, не гледам друг по-сериозен критериум од тоа дали треба некој да добие поддршката или не. Остварен е огромен број на ветување од оние што беа главни ветување, тоа ќе покажеме како документ, остварени се сите, беа 6, едно не е остварено, тоа е со гасификацијата, сето тоа затоа што се сеќавате првите луки беа гасификацијата да биде исклучиво да биде во ингеренција на град Скопје, не на општините, бевме спречени да формираме јавно предпријатие и така натаму, но велам, сите овие блокади не натера да работиме по-интензивно и повнимателно. Не беше тајна, прв пат ке откривам од првиот ден три тима во Министерството за финанси, финансова полиција, буквално до последниот ден работеа на проверка на нашите документи. Ја не бев во можност да ја затворам ова општина, ниту сакав, знам и денеска кои луѓе се уште работат, нели ги дава документите, но кога се најдете во таква ситуација, решив да ја практикувам филозофијата кога животот ќе ти даде лимон, направи лимонада. Па така да работевме, комплетно ги отворив вратите и прозорите на општината, само за да дадам сигнал дека ќе работиме највнимателно и најтранспарентно. И до сега успеавме, ќе видиме што ќе се случи понатаму. Рекотите, отчетот ќе бидат поделен на сите граѓани на општина центар. Колку примерот се испечатени и колку чини овој? Ке треба да проверам колку чини, отпечатени се 10.000 примероци, во центар има 45.000 граѓани, повеќе 45.000 граѓани, значи сега нема буквално да дојде до секој, но ке гледаме што е, може ми, те молам, каде да обезбедиме информација колку чини се отпечатени. Тоа се ставки кои што се предвидени во буџетот. Немаме, ние 4 години немавме друг начин на комуникација, моравме директно со граѓаните, немавме поддршка од најголемиот број на медиуми, многу малку, да не речам воопшто, нашите проекти се наоѓа во дневниците, печатните медиуми. Но пак велам, лично мене и на тимот, бидејќи без тим ништо не се може, тоа ни беше уште поголем мотив да работиме и да комуницираме директно. Може би, не може би, сигурно помага фактот што во центар и во Скопје повеќе се користи интернетот, социјалните мрежи и тоа многу ни помогна. За жал не и со состојбата со другите градови и општини во Република Македонија, но велам, еве, сега има нова влада и никош нема да подржам однесување каде што ќе се направи поделба на општини кои што се градоначалниците од наша страна условно и градоначалници од друга страна и овие ќе ги блокираме и нема да ги подржуваме и ќе им праќаме инспекции. На крај гледаме токму преку примерот на центар како тоа се враќа како бумеранг. И ако овој пат не ја научивме таа школа, тогаш ќе се плаќаме цената граѓаните кога знуваат тоа. Они многу добро гледаат што се случува. Не може, да рековме тоа што ќе биде за она после 2 години школска, значи не овој септември, од идниот септември да почнат да одат учениците. Напредува, нели, да не урачам со брзина која што е уште подобра тоа што е предвидена, веќе, нели, сериозен е габаритот, фактички завршо првиот дел. Некаде крајот на јули ќе ја видиме и фасадата и останува сега да поработиме на оној дел кој што го оставивме последен, тоа е оној дел каде што се сместени децата со церебрална парализа, меѓутоа за нив и покрето што не е наша обврска, туку на Министерството за труд и социјала, обезбедивме нов простор, за да на крај се вратат токму во новото училиште и ќе бидеме првиот случај во Македонија, може би пошироко, каде што ќе имаме вистинска инклузија. Значи, не може да зборуваме за инклузија ако децата се смести во основно училиште, а оние што имаат потреба од посебна грижа на друго место. Туку ќе бидат во истото училиште,
сместени затоа што се почувствува таа инклузија. Пак велам нескромно, меѓутоа тоа ќе биде најмодерното и најсовремено и најубаво училиште буквално на Балканите. Каде е постапката за проверка на легалноста на градбата на новото седиште на ВМРО ДПМН? Имавте најава дека може да дојде и до рушење? Јас останувам на тоа дека треба се руши, некој пати потенцирав, да, тераса, зборуваме за тераса, не за објектот. Целиот процес застана тамо каде што град Скопје се прогласи, го прогласи таа локација како надлежна и самата издаде одобрение. Ние ја обжаливме таа одлука и таа одлука, за жал, второстепената комисија на Министерството за транспорт и врски ја оди затоа што го почитуваше ставот на град Скопје. Ние обезбедивме дополнителни докази од архитектонскиот факултет дека не се работи за обична тераса, туку се работи за дел од објект кој што се користи како балкон. И кога ќе се останат овие пречки, а сега имаме нова влада, и кога Министерството за транспорт и врски ќе одлучи или ќе го одбие тоа барање, од нивното барање или ќе прифати нашето, или ако сакате и кога ќе се освои град Скопје, тој ќе мора се остане затоа што е диво градба. Јас и тоаш кажав, не очекав дека одма нели ќе ги добиеме сите документи, меѓутоа ќе го тетираме тој дел како и сите дивоградби. Вие видовте дека во центар, во општина центар се рушат дивоградбите и тој објект на крај ќе мора, тој дел, добро кажавте, на објект ќе мора да биде срушен затоа што тоа не е тераса, тука е нешто многу повеќе. Дали сметате дека новата вода ќе го направи тоа, дека гледам сега и зона Заев како премиер е бомбардиран од прашањата што со Скопје 2014, така натаму. Не сум адвокат негов и он, еве вчера гледам си дава добри одговори. Добри одговори се оние кои што се почитување на законот. Ако се почитува законот, тој дел од објектот мора да се сруши. Скопје 2014 не е едноставно сега да се отстрани. Ова го кажам затоа што мораме да знаеме дека една гарнитура кога дојде на власт дека не е лесно да се останат сите последици од таквото владење. Еве што сега со фасадата на владата. Лесно се каже ке се остане, но како? И така на тоа. Но тоа не моја да одговорам и не е под моја гаренција, но велам, не го тетираме ова прашање затоа што е седиште на ФМРО ДПМН. Го тетираме како било која дивоградба и ако се почитува законот, тоа е најдобриот одговор. Никој да не е над и под законот. Вие знаете примери со луѓе што го водеа судството во државата, во центар не беа третирани поинаку само затоа што беа на некои функции. Сите што изградија дивоградба беа санкционирани. Најголемиот број, сигурно има и други дивоградби, но ќе беа санкционирани. Не се обидуваме да не ги делиме дивоградбите на дали се политичка партија, дали се од претставители на судови, дали се од политичари, од бизнисмени, од мокници, од урбаната градежна мафија, туку ако е, се руши, ако не е, нема се слуша. Кога сме кај Скопје 2014, вие дававте дозвола на Rapid Engineering, чиновника беше. Зградата барот на спротима на развлечешто што предизвика. Сме дали дозвола за? За граден. Не знам кој се Rapid ќе проверам. Спротима на што предизвика огромно развлечешто. Не е Rapid, не. Тука проблемот ќе го побарате во град Скопје, затоа што се чистото се случи од други. Дали вие дававте дозвола за градоначалник за изградба? Јас морам приватна барокна зграда. Така. Зборуваме за кај што имаше проблеми со водот. Значи дадов дозвола затоа што тоа е, да, дадов дозвола затоа што тоа е во дупот. Моментот кога констатиравме дека има повреди, го затворивме тој објект, се додека не ги констатира, не ги променија и не ги отстранија проблемите, а добива дозвола затоа што е во дупот. Првата приватна барокна зграда. Пак велам, ако се сеќавате, зборев пред 15 минути кога треба да ги вратиме оние закони кои што ги променија. Ги одзема ингеренциите. Кога дојдовме, рековме дека повеќе нема да го продолжиме проектот Скопје 2014. Нема ништо ново направено со Скопје 2014. Но продолжува со фасадите. И нормално граѓаните прашува како е можно сега да продолжат фасадите кога дадовте ветување дека ќе ги стопирате. Тоа се спомениците се од пет споменици се и за споменици кога говорам само за фасадите. Фасадите продолжува затоа што имаше промена во законот и од тој момент не одлучува за сите општини во на град Скопје, одлучуваше град Скопје, а не општината. Што е како? А тие промени се веќе спремни. Аз ќе му ги пренесам на примерот и така натаму. Затоа што
замислите, јасно дека беше за општен центар, не беше за Газиба или за Ѓорче Петров, со извинување. Така што се одзема ингеренциите на општините само за да може да се централизира. Не само тоа, град Скопје доби, немаше средства за овие, фасади, доби директна подршка од, владата за новите фасади. Што се несе до спомениците, новите што беа поставени, беа исклучено поставени на оние сегменти кои што се под ингеренција на град Скопје, кај што имаше век изгласан дуп и ние тука не може да реагираме. Значи, на главните улици и така, спомениците во општина центар не беа поставени од тој момент. Мора се вратат ординарните ингеренции на општините затоа што се создаде хаос и не може проведен еден проект Скопје 2014 или затоа што има градоначалник и тим совет од условно кажано друга политичка провиненција да се менуваат законите. Јас кажав дека 24 пати е променет законот за градење. 24 пати. Од кога? Од кога доевме ние? Имате фасади да. Почетот, колку фасади на згради се реновирани, реконструирани и дали ќе продолжите? Имате, имате точната бројка, ги има и со слика сите. Ќе продолжиме се разбирање наскоро ќе го отвориме и конкурсот, меѓутоа нашето обновување на фасади имаше и освен се разбира многу важниот елемент, а тоа е да буквално дојдеме до она ниво да за третина и навистина сајфме на сите граѓани потврдија, буквално за третина се намалија сметките за грејење и така натаму. Затоа што енергетската ефикасност е тоа. Меѓутоа пративме на многу битна порака што беше целосна спротивност на претходно направеното. Не правевме барок не затоа што ние решивме тоа да не биде барок, туку ги правевме фасадите исклучиво во согласност со оние што живеат таму, жителите и тие одлучува како ќе изгледат фасадите, ги обновувавме оригиналните изгледи и го направивме она што е логички. Не направивме фасади како што гледаме на град Скопје, да однапред се средени, а отпозади се оставени предходно, бидејќи не можете да постигнете енергетска ефикасност ако пол од станот вие со стиропор, а пола не вие. Туку вие мора буквално да го затворите целиот за да нели се постигне таа ефикасност. Значи, на секаде го направиме за 100% од објектите, но исто така, не само изгледот на фасадот, боите ги одлучуваа граѓаните. За мене е многу невкусно и насилнички да влезете некаде, да ги менувате фасадите, да не ги прашате граѓаните, да не ја прашате општината, поради промените, и да направите барокни фасади. Но, како сега се тоа ќе се промени? Ќе се вадат што е оставано тоа зло? Тоа веќе прашање кое што е многу тешко за дискусија. Зачувате ли за нова кандидатура? Јас дадов изјава кога почнаа процедурите дека ќе се кандидирам за нов мандат. Зборовме из училиштето, зборовме за било поставени многу конструктивни прашања во врска со проекти што треба да се довршат. Така што дефинитивно ќе се кандидира. Вашето име се спомнува по предлог за град Скопје, дали може би ќе се кандидирате за град Скопје? Не сум разговарал со никого на таа тема, го слушам тоа, го читам, го доживувам и јас и мојот тим го доживуваме како на некој начин како позитивна оценка за ова што е направено, но со никого не сум разговарал на таа тема. Ќе добиете поддршка од СДСМ и коалицијата? Тоа е политичко прашање, јас во договор со... Да, тоа е легитимно прашање во договор со председателот на, партијата. Господин Заев одлучив да одам преку партиската процедура, ги дадов документите, дојв поддршка од најголем број од телата кои што се во, на СДСМ. Дали ќе одиме, како ќе одиме заедно, тоа ќе одлучи политичката партија, јас очекувам таа поддршка. Анкетите се тука, резултатите се тука, но финалната одлука ќе се ја донесе и партијата, а потоа ќе одлучиме што е тоа. Во врска со паркингот што требаше да се гради кај закупот УЕФА, сега се прекинати тие работи и ме интересира зашто порано сте дали одобрение за градење, после тоа се прогласивте за ненадлежен. Затоа што и го констатиравме тоа во неколку наврати со директорот, затоа што ингеренциите не се на општинскиот центар, туку се на централната власт. Ние немаме намера да стопираме таков спектакл, напротив. Ние ќе испоентираме и ќе добиеме многу од еден таков спектакл, особено што сега знаеме кои ќе играт. Едно такво дерби кај што ќе играт Реал Мадрид и Манчестер Юнайтед е светски празник на фудбалот. Меѓутоа законите мора да се испочитуваат. Нема да се блокира никаков
пристап, никаков паркинг, ќе биде завршено сетото, но мора да биде во, во рамките на, на закон. Она што се спотиставиме и нари не едино ќе искочна со тој податок, е барокната огромна капна гража што требаше да биде лево од, од салата на, на кошаркарскиот клуб работнички, но тоа го, го решивме. Сега, кога имаме нова влада, можам да кажам дека успеавме во тоа 4 годишно блокирање, ке јас ќе го погажам проектот и ќе погажам колкава спратност, тоа ќе беше наградување на, на градскиот парк. Е, тука сме ригорозни, не може поради еден настан, колку и да е голем, но кој што ќе заврши после 24 часа да, да остане таква кадна гража и тука успеавме. А за ова паркирање, фактички се работи за компаундите кај што треба да бидат сместени ТВ станиците, тоа е нешто што многу лесно ќе се реши. Треба да даде местното Министерство транспорт и врски, тоа имавме сообщение на таа основа. Да, и они доцна ќе поднесува документите? Да, не мислев тука да си нетиме, затоа што навистина си ригорозните инспекции и последната инспекција ќе констатира остана на, на УЕФА дека се отстранети, ние ќе направиме се да биде тоа спектакл, затоа што ги подржуваме, се разбира, тие работи. Ние не мислиме да блокираме такви настави.